Не знам од каде дојдов. Едноставно се појавив во едно цвеќе. Прво што видов беше една жена која постојано ми кажуваше дека сум многу убава. Додека спиев ме зеде една жаба со намера да ме омаже за нејзиниот син. Од таа ситуација ме спасија рибите. И така пловејќи по реката, ме зеде еден бумбар и ме однесе на едно дрво. Најпосле тој ме ослободи бидејќи бумбарките го убедија дека не сум убава. Помина и летото, и есента, па дојде и студената зима. Повеќе не можев да издржам надвор, па решив да појдам во домот на една полска глувчица. Таа беше многу добра и ме прими да живеам со неја во текот на целата зима. Кога го видов девојчето така мало и премрзнато, веднаш го примив во мојот дом. Но кога видов колку е убава, се сетив на мојот богат сосед Крт, кој не е женет. Така, на Палешка и предложив да му биде сопруга. Кога стигнав ке глувчицата, Палешка ми беше толку убаво, што посакав да ми биде сопруга. Ги повикав двете да ги прошетам низ мојот тунел, кој водеше од мојата до нивната куќа. Додека се движевме низ тунелот, им кажав да не се плашат од птицата која премрзнала и умрела. Кога ја видов птицата, помислив дека тоа е онаа птица која во летото толку убаво ми пееше, па правев се за да ја биде топло. Но една вечер кога појдов, птицата беше разбудена. Таа не била мртва, туку само премрзната. Кога ја видов Палешка бев пресреќен. Сакав да ја возвратам за услугата, па затоа ја повикав да ја земам со мене и да ја спасам од тој Крт и глувчицата. Многу сакав да појдам, но не можев така да ја оставам глувчицата. Многу ќе беше убаво Палешка да дојдеше со мене, но со незината добрина ме спаси мене, а сега сака да усреќи некој друг. И ете, дојде денот на свадбата. Сега ќе одам да ја земам малата девојка, да живее со мене под земја. И кога почнав да се збогувам со убавото светло сонце над мене, ја видов лостовицата како пее. Кога ја видов Палешка и кажав дека има уште една шанса да дојде со мене. Без размислување се качив на лостовицата и веднаш летнавме. Тогаш стигнавме во мојот дом. Кога стигнавме, Палешка го виде принцот на цвеќињата. Кога тој ја виде така убава и малечка, ја изваде својата круна и ја стави на главата на Палешка, прашувајќи ја дали сака да биде негова сопруга. Бев пресреќна. Принцот беше далеку подобар од Кртот. Поради тоа јас прифатив. Му станав сопруга, а со тоа станав и кралица на цвеќињата.